Се реконструира Средното општинско училиште „Коста Сусинов“ во Радовиш. Со цел подобрување на условите за работа и престој на учениците, во училиштето беа реконструирани подовите на училниците со вкупна површина од околу 760 метри квадратни, со што комплетно е завршена нивната промена. Извршена е и промена на столаријата, за која директорката Венка Тадирова изјави дека најголем дел од нив биле уште од изградбата на училиштето. Започнувајќи од летниот период, започнав за поголем дел за реконструкција на училиштето, бидејќи е преобимен овој тендер кој што го имаме објавено, значи, не зафати дел и од учебната година, но сепак сите, значи, реконструкции кои што се извршуваат се со една единствена цел да ги подобриме условите за работа и условите за учење на учениците. Бидејќи се сите, значи, наши насоки е да го направиме нашето училиште енергетски независно, со цел да освен што ќе се грижиме за условите на учење, ќе се грижиме и за животната средина. Според Тадирова, новата столарија е енергетски ефикасна, бидејќи намерата е да се направи училиштето енергетски независно. Во училиштето голем дел на санитарните чворови се променете, бидејќи дел од нив беа оштетени, санација која што беше неминовна, истакна директорката. Еден дел на уредување, партерно уредување позади училиштето, кое што ги сврзуваше двата спортски терени кои што ги имаме во склоп на нашето училиште и во склоп на спортската сала. Значи, со тоа и спортската сала и сите училници ќе добијат една нова руво, со што ќе можат сите ученици да безгрижно и удобно да учат и да го поминуваат големиот дел од денот овде. Како дел од реконструкцијата на училиштето, направено е и партерно уредување на училишниот двор. Минатата година беше реконструиран мал дел од подовите од училниците, со што сега реконструирањето на училиштето е комплетно. Според директорката, единствената цел на реконструирањето е да им се обезбедат подобри услови на учениците.